Добро, еве, денеска, како што запозната јавноста, повикани сме под сомневање на злоупотреба на изборна кампања. Ни беа презентирани индициите за злоупотребата на изборна кампања 2016 година. Јасно ни е тоа што ни беше презентирано, усно, од страна на обвинителот. Договорен е следниот чекор во среда, во 12 часот, да согласно постапката направиме увид во доказите, за да можеме да ја дадеме нашата одбрана. Како што знаете, овде сме да ја докажеме нашата невиност, воопшто почитувајќи ги институциите, во нормална законска процедура, да ја докажеме невиноста за која што се сомневаме како организатори на изборна кампања јас, едно вработено лице во администрацијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и правното лице Социјалдемократски сојуз на Македонија. Какви дела ве? Се работи секако за истрага, апсолутно не е јасно за тоа што се работи, не би коментирал, заради тоа што во ваков дел на постапката од адвокатот сум поучен дека не треба да разговараме за деталите, но како што знаете, Социјалдемократскиот сојуз има јавно објавен ревизорски извештај, ревизорскиот извештај заврши, ревизијата беше спроведена од Државниот завод за ревизија согласно законите и за кампања и за партијата СДСМ, апсолутно нема никакво сомневање во самиот извештај. Мислам дека може многу што да научи општеството од начин на водење на кампања и организирање согласно законот, како опозициона партија која што може да биде одличен пример за почитување на законите во делот на финансирање, организирање и спроведување на кампањата. Апсолутно индициите кои што ги имат се доволен основ да бидеме повикани за да ги дадеме сите наши докази и верувам дека тука ќе заврши целата постапка.